Во регионот сѐ почесто се умира Асасден, најмногу во Македонска Каменица. Имено, секој трети починат таму, смртта го задесила без претходни симптоми на болест. Следуваат Карбинци, каде ненадејно умира секој пети, и Берово со секоја шеста неочекувана смрт. Како причина за ненадејната смрт, најчесто се посочуваат мозочните удари, кои овде ги има најмногу во државата. Има тенденција на зголемување на истите. Таргетната група е некаде помеѓу 40 и 80 години, меѓутоа се јавуваат и помлади пациенти кои што добиваат мозочен удар. Освен нив, втора главна причина за ненадејна смрт се инфарктите. Поради зачепување на крвните садови на срцето, кои што го хранат срцевиот мускул, и во одредени случаи може да биде лезијата на срцето мала, но во одредени случаи може да биде поголема, која што практично го исфрла срцето од функција и доведува до смрт. Зошто се умира, народски кажано, Асасден, свое објаснување имаат и граѓаните. Поради нервоза и поради стрес се јавуваат такви проблеми. Заедно и стресови и нервоза. А и храната и стресови, стресовите се од немаштијата, сѐ друго. Инаку, лани на ниво на источен регион починале 1884 лица, од кои 187 ненадејно, што е загрижувачки 10%.